Секторот за внатрешни работи Битола, во првите четири месеци од 2023 година, според извештаите и во евиденциите на СВР Битола, бележи намалување во делот на извршени тешки кражби, тешки кражби во обид, кражби, кражби во обид, разбојништва во обид и разбојништва. Истото се однесува и за подрачјето на Битола, каде, споредбено со минатата 2022 година, се бележи драстичен пад во делот на извршени кражби, тешки кражби и разбојништва. Сето тоа се должи на превземање на низа мерки и активности од страна на полициски службеници од криминалистичката полиција, постојаното присуство на полициски службеници на терен, поголема контрола на лица и возила, средби со месни и урбани заедници, поголема соработка со граѓаните, акциски контроли, јакнење на довербата помеѓу полицијата и населението, при што сето тоа допринесува за бројката на извршени кривични дела да биде во намалување, со тенденција истото да продолжи и во наредниот период што следи. Кога сме кај тешките кражби, кривичните дела тешки кражби во првите четири месеци од оваа 2023 година во СВР Битола бележат намалување во однос на минатата 2022, односно за СВР Битола овие четири месеци евидентирани се вкупно 268 кривични дела тешки кражби, од кои 96 се на подрачјето на Битола, споредбено со минатата 2022 година, вкупно биле извршени 493 кривични дела тешка кражба, а само во Битола биле 280 извршени кривични дела тешки кражби. Годинава, во споредба со лани, и бројот на тешки кражби во обид бележи намалување споредбено со минатата 2022 година. Односно, оваа година бележиме 40 тешки кражби во обид, од кои 12 се на подрачјето на Битола, а ако направиме споредба со минатата 2022 година, биле вкупно 113 на цел сектор извршени тешки кражби во обид, а додека во Битола извршени биле 67 кривични дела тешки кражби во обид. Според видот и објектите каде што се извршени, најзастапени ни се куќи, викендици и во возила. Модусот на извршување и понатаму останува непроменет во однос на минатиот период, односно извршителите ги применуваат методите на насилно отварање на влезни врати со употреба на физичка сила и подесен алат, а често пати влегувањето е преку балконски врати и прозори. Кога сме во делот на кражбите, во делот на кривичните дела кражби, исто така, Секторот за внатрешни работи Битола оваа 2023 година бележи намалување, споредбено со 2022 година, односно 2023 година имаме вкупно 60 кражби, од кои 24 се на подрачје на Битола, за разлика од минатата 2022 година, бројката на извршени кражби била 93, а само во Битола биле извршени 45 кражби. Во делот на разбојништвата, во рамките на имотните деликти со елементи на насилство, разбојништвата се кривични дела кои според начинот и употреба на сила, нивното извршување се едни од најтешките дела во оваа област. Оваа година, бројот на разбојништва извршени на подрачје на СВР Битола бележи намалување во овие четири месеци споредбено со ланската година. На подрачје на Битола извршени се пет кривични дела разбојништва, од кои сите се експресно реализирани, расчистени, при што се поднесени соодветни кривични пријави. Криминалистичката полиција при Секторот за внатрешни работи Битола до Основното јавно обвинителство Битола за овие четири месеци има поднесено вкупно 33 кривични пријави по член 235 за кривично дело кражби, споредбено со 2022 година, кога биле поднесени само осум кривични пријави. Поднесени се 69 кривични пријави по член 236 за кривично дело тешка кражба. Споредбено со минатата 2022 година биле поднесени вкупно 49 кривични пријави. И поднесени се седум кривични пријави по член 237 за кривично дело разбојништво, каде споредбено со минатата 2022 година во овие четири месеци, каде не е поднесено